Učenje to nije sprint, tuku maraton. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Или, зошто не можеме да го припишуваме начинот на работа и распорадот од училницата на онлайн часовите. Учењето на далечина подразбира активности кои децата ќе ги оспособат самостојно да бараат информации, да промислуваат и да решаваат проблеми, да го применуваат на учењето, а не да репродуцираат. Препорачуваме реорганизирање на материјалот во пошироки интегрирани тематски целини, фокус на главните резултати, осмислување проектни задачи за чија реализација е потребно подолго време, обучување на децата да користат различни стратегии за учење и да го следат својот напредок. Не препорачуваме нов материјал или задача секој ден, класични лекции со задачи кои бараат помнење и репродукција, повеќе неповрзани предмети и задачи секој ден.